Струмичкиот регион е соодветен за развој на биоекономија како еден од регионите со најголемо земјоделско производство, а следствено на тоа и голем отпад како биомаса. Ова е идејата на проектот Зголемување на продорот на биоекономијата во европските региони. Струмица е сместена со шест европски региони кои имаат многу сличности и ќе се разменуваат искуства. Да донесеме што е можно повеќе алатки и знаења од слични региони низ Европа, како да генерираме производи кои што ќе се бидат базирани на отпад со биолошко потекло и кои што ќе донесат нова употребна вредност на општествата, со тоа што ќе генерираат финансиска добивка од една страна, но од друга страна многу социјални придобивки преку генерирање, на пример, на зелени, чисти работни места, но и исто така позитивно влијание по околинската димензија, односно ќе имаат добро влијание, односно нема да ја загадуваат животната средина. Струмица како регион со голем земјоделски потенцијал е идеален за имплементација на вакви проекти, смета Марковска. Земјоделците особено треба да се мотивираат во големата отпадна биомаса да гледаат потенцијал за приходи. Да, во проектот се опфатени вкупно шест региони. Струмица е еден од нив, но секако дека ќе разменуваме знаења и искуства со региони од Австрија, од Холандија, од Данска, од Шведска и Полска. И она што е битно, значи, дека преку овој проект ние ќе се, врз основа на тоа што Струмица е најголемиот земјоделски регион и како резултат на тоа има голем земјоделски отпад, ќе генерираме такви бизнис модели кои што ќе се потрудат на некој начин тој земјоделски отпад да го стават во функција на општеството, значи наместо да се фрла тој и да ја загадува околината, да го оставиме во функција да биде нов производ кој што ќе има нова употребна вредност. Ова е втор проект кој ја опфаќа биоекономијата во општина Струмица. Претходниот беше со наслов Бирурал.